că nevasta ta cu cheata predă o mena svadba la restaurant, igra malce s-o decata, močesitam svadbata na sidmi, na snami, s-o strejke, i šala da to čekam i za nevesta. Ja sam Dalo, evo ova večer koje se spravame, s-o gospo napred, s-o halla šovela lujeta, koji će ojme na restaurant, i pravime sunet svadba. За нашите деца севим и за Дало. Па здрави Господе, кај дај да си дочекаме и за женитба. Тоа сакам да кажам. Поздрав, сакам да речам за мојот син Сафет и за Баришка. Нека му е стретна свадбата и да си дочекат за невеста. Невеста. Е тоа сакам да кажам. Друго, сакам да речам да поздравам. Здраво сестро Лютово, еве јас сум твој брат Дало, кој сакам да ја поздравам јас. Тебе сестро, Рамис, сите деца кои се наоѓаат во Македонија, нашата фамилија. Здраво сестро Кибрие. Ево ова вечер пак ќе речам се спромоеме кој ќе ме на ресторан. Ќе правиме свадба за нашите внучиња, за Севи и за Дало. Сака да ме поздравам јас Дало од мене, до тебе сестро, до Тасима, до внучињата мои, сите кои ќе праша за нас, главно сите поздрав од мене. Thank you.
да ви посакуваме да си поминете добра вечер. Хайде, Маска! И за сет да си дочекат и шалам. We'll be right back.
драги гости. Ќе почнуваме со излагањето, како прво ќе излези дедото Дало и бабата Ниме. Zetočania i sestrata Juli. Isto tako brato Zahir i snata Sabina. Thank you.
sebi mi dalo, ke go igra sulje korosi. Ajde sebi mi dalo. Alo, manco, manco ti. Dobrodošli naši braće i sestre. Za našata svata, sunje svata, za našite ključine, dano i sebi. I vi ovakve naši dočekate kaj vas za vašite ključine. Dobro, ajde, prijatno, imajte dobro, veselo. Thank you.
Thank you.